Ке станали бугарската декларација дел од преговарачката рамка на Македонија за интеграциите во Европската Унија. Зашто се пазари премиерот Зуран Заев овој пат? Се колне во македонскиот јазик и идентитет, но од кога? Дали пред 1945 година или потоа? Конкретни детали нема. Од македонската влада писмено известуваат само дека за јазикот и идентитетот не се преговарало. Сепак премиерот не открива ниту што понуди Европа во нон-пејперот доставен до Скопје и Софија, а што ќе значи деблокада на бугарската кочница. Не ја прифаќам декларацијата, но секако Бугарија си има своје право. Сме запознаени, јас и сите граѓани, таа е јавно објавена. Верувам дека решението кое што е дадено навистина води грижа и внимание за двете страни. И затоа се радувам и надевам во можно решение. Без да ги креаме очекувањата, сепак Бугарија има техничка влада, така да треба да работиме на тоа. Драго ми е што нашите министри за надворешни работи имат дневна и неделна комуникација, ги разменуваат идеите. Уверувањата на Заев следуваат откако лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицковски објави шокантни информации дека премиерот и преговарачот Бучковски договараат нешто за што премиерот веќе го најави во скандалозно интервју пред половина година, дека ќе потпиша анекс или друг облик на гаранција кој ќе значи прифаќање на позициите кои што биле изгласани во декларацијата на бугарското собрание. Според опозицијскиот лидер Мицковски, дел од документот на бугарското собрание се оспорува на генезата и посебноста на македонскиот јазик, ревизија на историјата и периодот на нашата антифашистичка борба, како и присвојување на важни личности од македонската историја како бугарски и уште редица отстапки како што вели Мицковски се погубни за Македонија. И додека Заев уверува дека собраќата Бугари е подготвен да затвори делот историските врати, а за цена на тоа да ги отворил прозорците на еднината, од ВМРО-ДПМНЕ барат одговори од него. Дали преговорите со Бугарија се спротивни на македонските национални интереси? Прашуваат, дали бугарската декларација која оспорува генезата на македонскиот јазик и историја ќе биде прифатена? Самиот Заев тогаш рече дека е блиску до решение, но реакцијата на јавноста беше единственото нешто што го спречи да го направи тоа предавство и затоа најавуваме дека доколку двоецот Заев Бучковски се обидат преку овие тајни преговори кои во изминативе три дена се водат во Софија, повторно да направат уште едно предавство, ќе имаат истата и уште посилна реакција од народот. И во институциите, и на улиците, и на секоја можна форма која што ќе го попречи ваквото предавничко однесување. Не само опозицијата, скептичност и неверување околу ставовите и позициите на Заев имајќи пошироката јавност. Се повеќе експерти предупредуваат дека на Заев не може да му се верува, зашто укажуваат на бројните примени од кои најеклатантен оној на уставното име и договорот со Грција, за кој уверуваше и се колнаше во своите деца дека нема да го промени.